Кога станува збор за зимскиот период, односно кога доаѓа до паѓање на самите температури, доаѓа до промени во Скопската зоолошка градина, зборувам во однос на чувањето на самите животни со оглед на тоа дека некои животни си бараат посебни соодветни услови. Ние во утро ве поздравуваме од лице место Скопската зоолошка градина, од кај пингвините, со моја денешен гостин Воја Иванов. Воја, добро утро и добро дојдовте во нашето утро. Добро утро и добро дојдовте вие во нашиот дом. Заради тоа што луѓе како мене кои што работат со животни, веројатно се додека не го чувствуваат ова така, веројатно и не може да добијат некаков продукт на среќа и љубов и кај животните. Срекна нова година, срекни празници за сите кои што нели ово рано утро го гледаат и до ката и до студиото, ама веројатно желбите што треба да се ги посакаме во новата година, веројатно навистина да останеме само здрави и живи, со оглед на сите случувања и околности, веројатно тоа е она што можам најдобро да го посакам. Се разбира дека здравјето пред се е најважно, токму јас ќе ви посакам тоа на вас. Прво здравје, потоа љубов и среќа во вашиот дом. А кога започнуваат оние подготовки за зимскиот период, односно кога започнуваат оние подготовка на оние посебни услови за животните? Зоолошката градина по некоја дефиниција е дом на екзотични животни и тоа подразбира дека не припаѓаат на ова подрачје и автоматски ние како институција ќе треба да се подготвиме со некаква зимница, поготово заради тоа што нели се грижиме за видови кои не се автохтони, кои што не можат да се снајдат во една ваква околина. Веројатно автохтоните сега дел од нив хибернираат, можеби дел од нив преживуваат или се снојат во шумите и природата, овие се буквално зависни од нас. Вие им правите ден со палење на светло, вие им правите ноќ, вие им плавите плима и осека или можеби чувство дека се наоѓаат некаде на друго место. И веројатно модерната зоолошка градина треба да и токму тоа, да направи една илузија на луѓето дека се некаде далеку географски од оваа скопска, за жал загадена котлина, а дека се некаде на некој екзотично место, чисто колку да мотивираме повеќе емпатија кон природа, животни, веројатно нашето еколошко однесување. Дали тоа важи за пингвините, бидејќи буквално пред да започнеме со разговорот, кога ве прашав ми кажавте дека и на некој начин асоциација е дека пингвините сакаат ниски температури. Ние заради тие едукативни тури кои што ги правиме овде, може ќе приметите, ставивме една табличка која ја наваливме, Северен пол, демек северниот е натаму, чисто заради тоа што луѓето, особено децата, да се запрашаат, нели, што прават овие овде, Северен пол е натаму. Ама веројатно тоа е, пак ќе речам, едукативната нота која што секоја модерна зоолошка градина треба да се трансформира и да стане, а тоа е дека мора да ги едуцираме. Е сега апропо прашањето за пингвините, овие кои што ние тука ги имаме се викаат Humboldt пингвини, кои што доаѓаат од Јужна Америка и поим немаат со вакви ниски температури, но сепак до некаде се адаптирани или можеби да речеме одговараат, но не премногу ниски, да речеме многу под нулата, секако дека ќе биде проблеми за животните, но ние имаме едно мало живеалиште кое што има и базенче, топло затоплено, каде ќе можат дури да се повлечат. Иако звучи чудно, нели пингвини на топло, постојат 17 различни видови, ние ги имаме оние кои што живеат буквално некаде со клима слична на или барем приближна на нашата, но нели постојат на Мадагаскар, постојат и во Австралија, само три од сите видови на пингвини живеат на така ниски температури како ние најчесто од некоја општа култура повеќето луѓе ги знаат. Ми напоминавте дека има мали пингвинчиња. Општо за време на овие ниски температури, не само за малите пингвини, општо каква е грижата за младенчињата во зоолошката градина? Тоа е малку комплексно прашање, но ако сакате сега конкретно за нив да кажеме, нели, во суштина тоа се видови кои што се родени во зоолошки градини. Иако сега правиме некоја асоциација тамо, па сакате речете зошто се овде, овие се генерациски родени во Европа. Дел од нашата фамилија ни стигна од Московската зоолошка градина, а другата фамилија или крвна линија ни дојде од Валбрембо, од Италија. И тие се практично цел живот вака со луѓе. Ние буквално, јас и колешката ги храниме, задолжени сме за овој район од градината, не чуваме секакви животни, туку сме посветени само на еден район или на неколку, една мала група на животни. Во нашата група се и овие. И вие буквално кога ги храниме пингвините, бидејќи хранењето одирачно, ако ми падне риба од рака, пингвинот ме гледа чудно, као
ја ова да го јадам, не, нека дај нова. Нели заради тоа што тие се родени. Ама тие се родени со луѓе, знаете, пак ќе речам, тоа е многу комплицирано и комплексно прашање. Ви и децата денес. Јас сум повеќе од сигурен дека секој родител денес што не гледа сигурно е свесен дека детето не треба да расте во моловите. Ниту пак да диша некакви воздуси извадени од електрични уреди кои што не ги прочистуваат. Јас сум повеќе од сигурен дека децата треба да растат со качамак некаде на Лазарополе и сега да седат во некоја колиба, па да се загреваат на дрва и тоа да биде симпатично место. Но знаете како многу далеку сме од тоа природното и многу одамна избегавме од тоа. Овие беа само багажот кој што си го носеше цивилизацијата и промените. И веројатно овие кои што сега живеат тука, за жал луѓето добиваат перцепција дека се уште се ловаат, па се затвараат, се заробуваат како некогаш, но ако така дргнеме зоолошките, многу одамна имали и луѓе во зоолошките градини. Луѓе, мислам како експонати. Во 930 во Австрија имале дел во градината кај што го викале Human Zoo и затварале дури деца кои што биле различни од нас белите, но пак ќе речам, тоа се тие еволуциски промени кои што треба да се случат и мора да се случат. Ние не велам дека Скопската зоолошка градина може би некаде натаму или на тој, но се трудиме. Сепак, овие институции мора да еволуираат во нешто такво, да бидат еден подсетник за нашето однесување кон природата, но и за минатото кое што си го носиме како багаж. Интересен факт е дека ние во моментов се наоѓаме на точката кај што градината до 70-тите години завршувала. Ние во моментов сме на територија каде за две години славиме 100 години постоење. Градината е основана на 926 години. Само замислете како било пред скоро 100 години, кога луѓето нели со опинци и магарња се транспортирале, некој како Станко Караман во тоа време научник кој што дошол да истражува маларија, си рекол: „Е, овде ќе направам дом за некакви животни за да ги едуцирам луѓето за наука.“ И сега знаете како, пак ти речам, од тоа време до денес работите мора да се сменат. Во однос на исхраната при самиот крај, буквално бидејќи не знам, ќе ве прашам вако отворено, дали треба некоја посебна исхрана во зима, пример дали им недостасуваат на некои животни некои витамини и околу самото грејење исто така да кажам? Дел од животните не може да ги излажете. Да речеме рептилите точно знаат со некое чувство како навигација, на децата тоа така и често им го објаснуваме, тие знаат дека не се во Австралија. Нашите ему птици сега несат јајца. Тоа не име природно, но ние треба да се потрудиме да направиме услови за да можеме да ги размножиме колку што може. Веројатно најголем дел од животните се затворени, за жал не е зоолошката многу winter friendly и за публика и можеби во овие зимски месеци не можеме да очекуваме многу посетители, но пак ќе речам, се трудиме да го подобриме тоа. Голем дел од приматите, можеби еве слоновите, оние кои што ги имаме поекзотични, сепак се затворени во нивните зимски живеалишта и да, секако исхраната мора да се појача малку повеќе со протеини некаде повеќе со масти, многу слично на нас луѓето. Имаме куратор кој што секоја промена на сезона ги менува и таблиците на исхрана. Да речеме кај карниборите месото малку се појачува, интензивноста на хранењето се зголемува бидејќи дел од животните со првите пролетни денови пак и самите си се ставаат на пост, нешто слично на нас, нели, на она пак ќе речам природното, така и тие самите кога почнуваат да се митарат или да го менуваат пердувот, крзното, самите самото тело им дава знак дека тие мора да редуцираат. Ние со таквите инстинкти тешко ни оди некако, ама веројатно пак ќе речам, доброто е што можеме да ги подсетиме луѓето и да ги научиме повеќе за, нели, она анималното или природното што би рекол јас. Јас имам уште многу прашања, но ќе си доразговараме после вклучувањето, а за денеска за ово утро ви благодарам многу за разговор. И јас ви благодарам многу, ќе успеам или ќе искористам прилика да ги подсетам луѓето дека сепак постојат надвор диви животинки, купете малце зрнца, некакво жито, нахраните ги оние диви птици, учете ги децата дека треба да посадат некое дрвце затоа што сепак не е се уште толку мрзно, некое од дрвцата може да ги купите уште деновиве и да ги насадите пред зграда или можеби во вашиот двор, би направиле едно поубаво место за живење за сите нас, нели би го намалиле и ова аерозагадување и звучната изолација, сето оно кое што може би урбаниот живот и не натера да ги заборавиме. Пак ќе речем, зоолошката веројатно ќе остане место каде секако како го имаме животот, тука и нели смртта и веројатно целиот тој circle of life сепак треба да го подсетуваме и пак ќе речем да ги мотивираме луѓето да ја почитуваат и сакаат природата. Се надевам дека ќе биде така и дека ќе ги има се во поголем број. Благодарам уште еднаш. Бидете живи и здрави.
Јас уживав во утринскиот разговор со Вој Иванов и ве поздравувам од Скупската зулошка градина, а се надевам дека и вие уживавте во нашиот разговор.